Денеска наугада се дискутираше за кариерни центри и национални идентитети. Првата дискусија беше резултат на соработката на Универзитетот со Министерството и центрите за кариера во Франција и Велика Британија, чии представници денеска споделуваа своји искуства во Штип. Важно е да им се овозможи сета помош и поддршка на студентите во поглед на нивното преминување од универзитетските клупи кон кариера која што би била успешна. Ние би сакале да ги поттикнеме универзитетите да направат одредени промени во студиските програми кои што се важни во поглед на практичната работа, односно стажирањето на студентите. На Факултетот за образовни науки пак се одржа предавање за идентитетот низ историјата, немуслиманите во Османската империја. Доминантен е верскиот идентитет кај населението. Сите припаѓаат на одредени верски групи. Сите православци припаѓаат на така наречениот рум милет, евреите припаѓаат на еврејскиот милет, ерменците на ерменскиот милет. Во 19. век веќе започнува една промена под влијание на западните идеи и на француската буржуазска револуција, почнува етничкото двоење на тие народи, и тоа е особено карактеристично кај словенските народи, кога почнува двоењето на српскиот народ како посебна држава, на бугарите и се разбира на македонците, кои претходно имаат една заедничка борби против османите и против грчкото духовно влијание. Двете предавања беа дел од редовните активности на Шипскиот универзитет во делот на соработката со институции и поединци надвор од универзитетот.